Ако во православниот свет традиција за Велик ден е да се дарува црвено јајце, муслиманите за Бајрам даруваат баклава. Денеска, ден по завршување на празнувањето на големиот фитр Бајрам во муслиманскиот свет, битолскиот муфтија пред канцелариите на муфтиството во Старата Чаршија, сите кои минува ги служеше со баклава и освежителни пијалоци, начин на прикажување на вистинските вредности на муслиманството, соживот, сплотеност, солидарност и хуманост, вредности кои во Битола со векови се негу како град со висок мултикултурализам. Ние во чест на месецот Рамазан и на големиот празник Рамазан Бајрам одлучивме да Бајрамската баклава ја споделиме како муфтиство заедно овдека со сите граѓани на град Битола, со вас медиумите, со институциите, со старата битолска чаршија која има една голема историја и затоа денес над 500 парчина баклава се поделија овдека пред канцеларите на муфтиството во старата битолска чаршија. Се надевам дека ова ќе докажува еден чин, еден акт на соживот. Откако тавите со баклава со фастак и ореви се потроши, на гости кај муфтијата пристигне и битолскиот татко. Со ова симболизираме или докажуваме дека муслиманите, исламската вера е вера на љубов, на почит, на соживот, хуманост, солидарност и така натаму, а најголемата радост се доживува во овие денови со семејството, со близките, со пријателите кои доаѓаат за честитање на Рамазан Бајрам, а ние ги дочекуваме со традиционалната баклава. Со својот личен пример покажуваме дека заедништвото, љубовта, разликите се само богатство на нашиот град. Убеден сум дека на ваков начин ја продолжуваме вековната традиција, луѓето кои што живеат во овој град, да работат за доброто, да се сакаат и да се трудат едни на други да си помогнат. Оваа средба е традиционална и секоја година за овој голем празник се практикува меѓу првиот човек на општината и муфтијата на битолското муфтиство.